Па видете, кога медиумите ги пратев информацијата на телевизија Телма дека судбината се поиграла со семејството Ивана и Јован Трајкови, одма ме подсети на судбините на моите дедовци, родители и прадедовци, како огинот, османлиите го запалиле имотот, па немале каде да живеат, мојот дедо, мојот татко, бидејќи јас сам произлезен од Радовиќ, тоа е напатен дел, напатени граѓани се тоа, не само село Дедино, општина Конче и Радовиќ, него сите, па и во Македонија. И во тој момент размислив дека човек кога му е најтешко треба да се помогне и одма за неполни 12 сата се најдов на местото. Јас обеќав дека ќе направам куќа, а дом са самите луѓе. Еве тоа после 4-5 месеца го направивме, затоа што 2-2,5 месеца беа ненормално ниски температурите. Јас сум среќен и најсреќен денес, што тоа се случувало кај моите родители, прадедовци, кои е било најтешко, луѓето ја помагале и денес како јас сум во можност да ја помогнам. Затоа што оваа година полнам 40 години работен стаж, 25 години успешно менеджирам со две големи компании. Се што се работив, Господ ми ги даде плодовите и тие плодови сакам да ги поделам со граѓаните, обштествената заедница. Значи не е богат колку имаш, него богат си онолку колку што ќе помогнеш. Јас, како личност, ја Дори Ждерки, моето семејство, за овие 15 години, имаме донирано скоро 2,5 милиона евра за стипендирање, за судбини, за спорт, за се. И мислам дека енергијата која поседувам, ја црпам од луѓето кои ме обкружуват, со добронамерните, благочестиви луѓе. И Господ ме чува. И затоа осеќам должност према тоа што ми даваат луѓето и Господ ми дава здрави и енергија и ме чува, тоа што го денес подарев е многу малку. Јас за себе и за мојата компанија Дори Ждерки зборував, се што проектирав, го реализирав и моето семе вроди плод. Што ќе биде понатаму, треба баш управо да си помагаме, да се обединуваме. А кога има вреден народ, обединет и сложен народ, мислам, не очекуваат по-добри времења.